Пораз од два гола разлика, еве, на стартот на светското првенство од Норвешка, 27-25. Имавме и негатива од шест гола, но покажавме карактер и се вративме. Како го доживеа, еве, опиши ми ти овој натпревар од теренот? Тежок натпревар, емотивен, физички тежок, ама покажавме дека сме екипа со карактер и одевме на победа, ама не победува секогаш подобриот. Норвешка беше доволно анализирана, очигледно, знаевте од каде доаѓа опасноста, затворивте дел од нивните акции, но дали можеби во некои моменти ние имавме некои почетнички и неискусни грешки, да кажам, што не не вратија комплетно во мечот? Мислам дека да, направивме неколку технички грешки кога се вративме на еден или два гола разлика, да се вратиме на нерешено, ама тоа е спортот. Топката е округла. Следува, тоест ден одмор, па натпревар со Црна Гора, со нив сме играле повеќе пати, сме ги победувале, сме губеле. Што може да очекуваме тука? Тој ќе биде можеби клучниот натпревар за пласман во главна рунда. Одиме на победа и тоа е тоа.